Густивар се разбуди со тажната вест за давењето на две лица во реката Вардар. Станува збор за 20-годишна девојка која од се уште непознати причини се фрлила во реката и за 45-годишен маж кој завршил трагично обидувајќи се да ја спаси девојката. Се ноѓаме на местото каде што синоќа неколку минути по полноќ 20-годишна девојка од Густивар се фрлила во реката Вардар. На местото на настанот били 45-годишниот БА заедно со неговиот брат кој се фрлил во реката за да ја спаси 20-годишната девојка. Неколку секунди откако се обидел да ја извади од реката, тој заедно со девојката се однесени од реката Вардар и нивните безживотни тела се најдени дури денеска. Трагањето по телата на жртвите од полицијата и жителите почнало веднаш откако бил пријавен случајот во полиција и во 3 часот наутро во селото Чајле, конкретно во близина на детското игралиште, е најдено телото на девојката. Околу пладне денеска полицијата го нашла и телото на 45-годишниот маж меѓу селата Форино и Чегране. Телата на жртвите се испратени на обдукција, а потоа ќе им бидат предадени на семејствата за испраќање во нивните вечни почивалишта. Случајот го потврдија и од СВР Тетово и оттаму велат дека ги истражуваат причините за оваа трагедија.